Театарот ќе ги зближува средношколците од Виница и Крива Паланка. Соработката започна од вчера со гостување на средношколската актерска група во Виница. Пред своите врсници, учениците од Средното општинско училиште Ѓорче Петров настапија со претставата Тартиф, работена според истоименото дело на Молиер. Оваа заедничка соработка започна пред 3 години со вашиот колега, вашиот професор, мислам, од градот Виница, професорот Славчо Лазаров. Се запознавме на државен натпревар, таму разменивме неколку искуства, почнавме да соработуваме малку преку социјалните мрежи, така што, еве, дојдовме со театарската претстава Тартиф од Молиер, која што ја имавме подготвено за патрон празникот на нашето училиште. Театарската група од ова училиште со претставата Ревизор има освоено и меѓународна награда во Бугарија, а резултатите на овие средношколски актери се плод на соработката со доаенот во театарската уметност Милица Стојановска. Морам да бидам искрена дека претставата во Прокупле, Република Србија, беше преубаво прифатена. Жири комисијата беше изненадена од нашата претстава, бидејќи сепак средно училиште, ние сме професорки, не сме режисерки, децата се деца, младенци, не се вистински актери, а покажаа професионализам. Сакам да ја откријам тајната на нивниот професионализам, а тоа е соработката со големата Милица Стојанова, доаенот на македонската театарска уметност. Ова меѓуучилишна соработка започна од Виница, а средношколците имаше и што да чујат и што да видат од своите врсници. Така да, веќе се кројат планови за возвраќање на посетата со некој училишен проект.